Новото лого претставува институционално претставување, но воедно ќе забележите дека во себе го носи и европскиот дух, односно, несомнено, јавното обвинителство се гледа и постапува и одлучува во духот на европските стандарди. Во време кога информациите брзо циркулираат, нашата одговорност е да бидеме пример за отвореност и отчетност, а воедно во исто време и пример за чесност. Во извештајот на Европската комисија беше констатирано дека одредени одредби од тогашниот етички кодекс на јавните обвинители претставуваат ограничување на правото на слобода на изразување. Поточно, членот 10 содржеше забрана јавните обвинители јавно да ги коментираат одлуките на Советот на јавните обвинители, како и други одлуки и ставови во рамките на јавното обвинителство. Здружението на јавните обвинители инициираше измена на оваа одредба и нашиот став беше дека професионалната лојалност кон институцијата не смее да се поистоветува со молчење, ниту пак со ограничување на конструктивна стручна дебата. Со прифаќање на предлогот од страна на Советот на јавни обвинители и измената на членот 10 од етичкиот кодекс, оваа забрана беше отстранета.